Протестите против одлуката на председателот Иванов за аболиција се проширија и во Велес. Организатор на протестот е неформалната граѓанска иницијатива Протестира. Велат дека нема да се откажат од своите барања кои во следните денови ќе ги искажуваат по пат на протест. Нашите барања се прво повлекување на аболицијата што председателот на Република Македонија пред неколку дена ја објави и донесе одлука за аболицирање на криминалците кои што не опустошија државава. Второто барање не е на спроведување нормални демократски избори кои што ќе ги спроведуваат експерти кои што се независни и кои што ќе веруваме во нивната почит и ќе ги почитуваме до тој степен што ќе им веруваме во спроведените избори и после тоа ќе нема кој да ги оспорува следните избори. Граѓаните кои го поддржаа протестот, истиот го започнаа кај кружниот текавона. Продолжија до центарот на градот и завршија во Младинскиот парк. Од граѓанската иницијатива Протестирам, вела дека протестот не е партиски и во него учествуваат и голем број граѓани кои се партиски неопределени. Очекуваат дека во следните денови во протестот ќе се вклучат што поголем број велешани. Централно во Скопје, но и веќе и другите градови почнуваат да се поврзуваат со овој протест. Значи, ние сме неформална граѓанска иницијатива која што се приклучува на Протестирам и која што сака и на локално ниво, освен во Скопје, да ги расшири протестите и секој граѓанин што не е задоволен да го искаже своја револт на улицата, бидејќи само на улицата ни остана моментално да можеме да го искажеме нашиот револт. По завршувањето на синоќешниот протест во Младинскиот парк беше опожарена една од палмите. Еден од полицајците е повреден во момент кога се обидел да го приведе лицето што го запалило дрвото. Протестите на граѓанската иницијатива продолжуваат и вечерва.